Полска ќе биде адвокат на интеграцијата на Балканот во Европската Унија. Ова е главната порака која што денеска председателот на Полска, Анжи Дуда, ја упати до председателот Георги Иванов на нивната билатерална средба која што току заврши во рамки на економскиот форум кој што се одржува во полскиот град Криница Здруј. Меѓу другото, председателот Дуда истакна дека ќе работат и понатаму на зголемување на билатералните односи меѓу двете земји, а дел од разговорите помеѓу двата председатели беа и атлантските евроатлантските перспективи на сите земји во регионот. Меѓу другото, незавршената интеграција на Европската Унија беше и темата на првата панел сесија на која што се обрати председателот Иванов. Иванов, како што каже, истакна дека Европа треба да го прифати 21-виот век и да ги вклучи земјите кои што се во чекалната на Европската Унија да станат дел од Европското семејство. Истакна дека Македонија поради двојните стандарди се ускратува правото на просперитет, бидејќи една земја членка на Европската Унија го блокира влезот на Македонија во Европската Унија. Порача дека Европа нема да исчезне, но ќе стане безначајна ако не го фати, ако не се прилагоди на промените кои што ги носи 21-виот век. Иванов, меѓу другото, во своето обраќање тука на економскиот форум истакна дека Македонија, иако е мала земја, е значајна за Европската Унија, подсети на мигрантската криза за која што и самата Европска Унија не беше подготвена, меѓутоа Македонија и без директиви од Брисел донесе одлука сама да го регулира приливот на мигранти од источните земји кои што во голем број влегуваа преку Македонија во Европската Унија. Меѓутоа, деталите од обраќањето на Иванов предлагам да ги погледнеме од изјавата. Европската Унија, за жал, се уште не е Европа. Кога ќе бидат сите земји од Балканот членки на Европската Унија, тогаш Европската Унија ќе може да зборува од име на цела Европа. Затоа е необходно Балканот да му се овозможи да има европска перспектива и да ги почувствува благодетите на Европската Унија. Иако се зборува за криза на Европската Унија, мислам дека станува збор за криза на моделот на Европска Унија од 20-тиот век. Ние имаме сега состојба да Европската Унија се соочи со предизвиците на 21-тиот век. Но очигледно процедурите, бирократијата од 20-тиот век се неефикасни во 21-тиот век. Или како што кажа председател на Европска комисија Јункер во една прилика, Европската Унија прави све исправно, но го прави доцна. Затоа сакаме да сме дел од таа Европа, Европска Унија на 21-виот век, кој мисли на младите и нивните перспективи, кој наоѓа решенија за беспомошните, кој наоѓа начин да биде актер во глобалните промени кои се случуваат на планетарно ниво. Така, Елена, инаку на овогодишниот 27. економски форум кој што се одржува во Криница Здруј во Полска, главната тема е проект Европа, која е рецептот за следната деценија. Инаку целта на овој форум оваа година е да се зголеми соработката и економска и политичка во на земјите во Европа. Инаку на овогодишниот форум има над 3000 учесници од повеќе од 60 земји во светот, каде што, како што кажав, и на официалното отварање на економскиот форум на првата сесија своја браќа имаше и председателот Иванов. Инаку утре во рамки на економскиот форум председателот Иванов ќе се обрати на економски форум на млади лидери кој што ќе се одржи во тука во Полска во Нови Сад.